овој закон продолжува понатака во процедура и на крај и целта на оваа пресконференција е да побарам поддршка за конечно изгласување на законот за политички партии. Бидејќи вчера и се отвораат теми, имаше повеќе прашања од медиуми, од новинари, што значи тоа за политичките партии, посебно за тоа што не може да се повикуваат или во своите имиња, називи, ознаки, емблеми, сѐ што значи статутот, целта на дејствување, што значи тоа за определени политички партии. Посебно се отвори прашањето за фашизам, национал-социјализам, Ванчо Михајлов и така натака. И легитимно како прашање, бидејќи, знаете, една политичка партија се повикува на континуитет во своето дејствување. Во тој континуитет се спомнува и Ванчо Михајлов како претседател во три мандати или во 10 години или претседател на три конгреси на една политичка партија. Од друга страна, од истата политичка партија имаме осуди на отворање на клубови кои што го носат името Ванчо Михајлов. Од трета страна имаме отворање, на пример, во Ново Село на музеот на револуционерната борба, каде што Ванчо го спомнуваат тогаш како револуционер и херој во македонската борба. И затоа уште еднаш сакам да кажам дека што значи тоа, најдобро е да се побара одговорот од таа политичка партија. Јас не можам да коментирам, бидејќи целиот овој период има различни изјави и различно однесување на таа тема.